Парадокс. Новинарски истражувачки приказни. Лесно е да се дадат некои констатации. Може би на теренот не е таква работата, особено не е на таква работата на теренот после 2017 година. И тоа е јасно и можам со неколку примери да илустрирам кои што навистина не се точни на што го чувме, без да навлегувам во одбрана на некој систем кој што е без се сложен доверба од граѓаните, кој што се обидуваме да го градиме заеднички. Иако Државниот инспекторат за животна средина е самостоен орган во рамки на Министерството, со структура, директор поставен од страна на владата, еве да не испадне дека барам алиби, со своји ингеренции, сепак ќе укажам на некои работи. Да подсетам за јавноста дека токму кон за случајот со трската беше поднесена кривична пријава. За жал, делот инспекторатот не ја заврши својата работа и од кога поднесе обвинителството кривична пријава против инспекторот, тој истиот поднесе кривична пријава против непознат сторител. Што се несе од примерно што беше даден со Ачерол Митал, Државниот инспекторат веднаш излезе на терен и да ја подсетам јавноста, се донесе казна највисока пропишана од 100.000 евра во рамки на законот за истата компанија. Така да коректно е да се каже дека во после 2017 година имаме и за 100% зголемен буџет, имаме и нови вработувања во рамки на Државниот инспекторат за животна средина и имаме еден поинаков однос и во доделувањето и на дозволите работата во страна на, од страна на Министерството за животна средина и ќе се сложат, се надевам, повеќето компании кои што работат и граѓани и побрзо се добиваат решенијата и поефикасен е ланецот на или процесот за да се стигне до некои потврди. Се разбира, може подобро, она што мислам јас дека мораме да го направиме, тоа е да имаме една покоординирана, покомплементарна и се разбира 24-часовна активност, како практично тоа што со пасивното дежурство и сега се прави. Макрадули, има забелешка на префрлувањето на надлежностите, законски недоречености, Државен инспекторат, локална самоуправа. Прво, Државниот инспекторат има ако е двојна контрола, така велат и невладините, тоа би било супер. Тогаш многу посилен и пофокусиран би бил надзорот и мониторингот. Меѓутоа, тоа се користи, ако пишува и или, или во законот не, да се префрлаат меѓу себе. Државниот инспекторат за животна средина има инспектори кои што се обучуваат заедно и со, да речеме, ЕУПОЛ. И тие имат врз база на своите ингеренции што ги покриват инсталациите, дали се тоа големите компании, инсталациите. И тие вежбаат за тоа, тие се тренирани за тоа. Обштинските инспектори се тренирани за нешто друго. И затоа не е бегање од одговорност ако нешто станува збор за шут, да се бара тоа да го решава Државниот инспекторат за животна средина. Но граѓаните бараат решенија и бараат одговори, затоа велам, ни фали една жичка на поголема комплементарност и акција, а не паралелизам кој што се добива впечаток дека го има. Впрочем, интегрирањето на сите инспектори се покаже како добро кога беа пожарите, кога се обединија и тогаш се стиша ситуацијата на терен, а онака како што сега работат сите инспектори од другите области, во овој момент во контролата на во редната состојба е доказ како треба да се работи. Општо не сум задоволна од тоа како работи Државниот инспекторат за животна средина. Имено не се грижи за контрола, надзор и казнување на прекршителите од страна на големите загадувачи. Ниту ги врши тие редовни контроли, ниту врши доволен број вонредни контроли, наместо да имаат редовни дежурства во три смени, Државниот инспекторат за животна средина како да се на одмор. Постои основано сумнение дека во многу случаи се работи може би и за коруптивни случаи. Зошто? Затоа што кога
цел народ гледа дека некоја фабрика, да речеме, некој индустријски капацитет загадува, се снимаат објави, од се знае какво гориво горат, кое што загадува, кое што испушта недозволиви гасови или честички, и посето тоа оди представник од Државниот инспекторат во таа фабрика на договорен термин. Кога фабриката знае однапред, па го намалува производството, резултатите се совршени. Чист воздух, нема проблем, фабриката може да продолжи понатаму да работи, и кога ќе си заминат инспекторите да си продолжи со на темпо да загадува како и пред тоа. Па кога средства кои што требаше да се употребат за лабораторија, преку која што инспекторите ќе го докажуваат загадувањето од некој капацитет, директорот си ги пренаменил за набавка на две возила, за патувања непотребни. Беше во еден краток период, половина година, Мирослав Богдановски, што е сега градски инспектор во Скопје, тој беше директор на тој инспекторат. Меѓутоа, и во тој период тој успеа да влезе и во Казандол, да докаже дека како стои состојбата, дека не е спроведен на постројката до на ниво кое што беше потребно, и тоа послужи како основа за раскинување на договорот за владата. Понатаму влезе во Брисла за прв пат и докажа дека инсинераторот за медицински отпар е една работи на сосем нестандарден начин, една обична печка која што нема никаква заштита на гасовите што ги испушта, нити на начинот како се манипулира, одреди казна. И по тие редица уште неколку други такви контроли, кои што беа на вистина сериозни и во сериозни објекти, тој беше сменет. Очигледно дека некои моќници се плашеле од чесното и посветено работење. Поранешната колешка Поповска е и се плаши од 5G-то, очигледно има некој влијание. Прво, ако имате основени сомневања, коректно е да ги пријавите, иначе станувате соучесник. Мислам, сакам сериозно да демонтирам некои работи. Господинот Богдановски, како коалиционен договор, беше на таа позиција, сега е главен инспектор во Скопје, раководител на службата, така да не добијат граѓаните погрешен впечаток. И второ, да подсетам дека партијата Дом има државен секретар во Министерството за животно среден и просторно планирање, и коректно би било овие теми, ако постојат, да ги пријават, или она ќе остане дека и тоа е основано сомневање. Компаниите, нити за Казандол да не беше господинот Заев, Казандол немаше, дај ви се молам, вакви несериозни работи, сериозна е темата. Или за лабораторијата. Лабораторијата, средствата се е во Министерството за животно среден и просторно планирање. Нема Државниот инспекторат обврска некаква, или некогаш биле планирани средствата да се пребацат таму, па тие да ја прават лабораторијата. Не, тоа е обврска на Министерството за животно среден и просторно планирање. Тоа зошто средствата внатре во Министерството, како се приоритизираат, тоа е тема која што не е од страна на злоупотребена од страна на или од никој, односно од Државниот инспекторат за животно среден. Не, компаниите или фабриката една не може да работи едно време, па кој ќе дојде инспекторите не работи, па после пак да проработи големите системи зборува. Бидејќи процесот технолошки не е таков, не е тоа копче онов да се работи. Ви се молам, вакви несериозни работи, мислам, граѓаните не мора да слушаат. Ако има некој сомневање за корупција, ако не ги пријави во надлежните институции, особено што има функционер внатре во Министерството, тогаш јас можам да кажам дека пак тие се поврзани и дека прикриваат нешто, што исто казниво дело. Затоа, ако сакаме да ја градиме довербата, мора да видиме тоа реално да го правиме. Инспекторатите се делот, реков, Европол активности, вршат меѓународни, пресекле меѓународни ланци на злоупотреба на трансфер на некои продукти, и тие си ја вршат работата врз база на задачи. Дури во март, кога биле планирани 183 инспекторски надзори, без разлика на ситуацијата и суверенната состојба, 90% од инспекциите се завршени. На моја иницијатива и на иницијатива на Министерството добија дозволи во рамки на полицискиот час да работат. Пред некој ден видовме дека излегоа на терен направени увид, поднесени се анализи за она што се случуваше повторно во реката Вардар. Така да активностите не престануваат и се во функција на
дежурство, на пасивно дежурство, тоа се значи дека кога ќе се повикаат, веднаш ќе се реагира и веднаш и се реагирало, гледам и гледаме сите деновите дека излегува на терен во Газибаба на 9 април кога беше инцидентот. Така да, ја знам дека некои работи можат подобро, секогаш можат подобро, но да не се обидуваме со некоја квази партиска промоција да направиме сенка на работата, честната работа на луѓето кои што честно си ја вршат во рамки на инспекторатот работата. Рома Крадули, подолго време сте, подолго време, околу 3 години во екологија, во политиката. Тоа зависи како тоа е за некоја малку, за опозиција многу. Кој е проблемот во системот, во законот? Се очекуваат нови законски решенија. Сега влегуваме, застануваме на таа траса, на тој воз. Се надевам дека ќе биде многу побрз кон Европската унија. Ќе биде многу проблематичен тој дел, тоа поглавје со екологијата. Потребни се сосема нови законски решенија. Проблемот е кај инспекторите треба да се сменат, треба да им се покачат плати. Премногу се блиски со луѓето што треба да ги контролира, да ги прават надзор. Мала е Македонија. Кој е впечатокот? Ово е комплицирано, меѓутоа сепак имате стратегија и начин како ова да се надмине. Затоа велиме цело време зборуваме за корупција, нема ниту еден завршено на суд случај за инспектор кој што правил корупција, земал подкуп и така натаму. Па добро, тоа е сега не навлегувам во судските процеси. Оно што нашето законодавство е поприлично добро хармонизирано, секогаш фали тој дел од имплементацијата. Реков, после 2017 година и за 100% е зголемен буџетот на Државниот инспекторат и по број на луѓе, очигледно е недоволен и затоа треба да се направи еден добар план, комплементарен, реков, и со обштинските инспектори кои што се задолжени на терен. Едно од решенијата е оно што го правиме, поголема транспарентност. Сакам да подсетам на иницијатива на граѓаните, во Кочан и за една компанија. Кога се жалеа, бев во посета, после средбата со граначалникот, после со јавните изјави, беше другиот ден инспекторатот, се донесе уредба да се постават филтер и беше затворена компанијата се додека не го постави водениот скрубер или електростатскиот филтер во компанијата. Во овој момент невладините организации нас не помагаат, и исто како што рековте ви во опозиција, затоа што со подигната трансферентност, со подигната јавност, веќе никој за животната средина веќе не може да каже дека е на маргините. Напротив, е високо позиционирана. Почетокот на преговорите со Европската унија ќе биде уште себично кажано покорисен за нас, бидејќи фокусот, средствата, ресурсите ќе бидат и на наша страна. Јас сум свесен дека тоа скапа работа, зборуваме за инвестиции од неколку милиарди евра, а особено ќе биде критично сега, бидејќи дебатата во Европа е дека со решавањето на пандемијата да не се изгуби инвестицискиот циклус во решавање на климатските промени и животната средина, и затоа ќе биде предизвик и за нас како влада да ги мобилизираме законски, да ги 24-часовно обврземе инспекторите, но да направиме еден систем кој што ќе работи и се разбира да ги разграничиме одговорностите, но од аспект на комплементарност, а не на одбегање на одговорноста. Ние го имаме законот кој што е усогласен и хармонизиран за Државниот инспекторат, да речем, во сите области. Сега се обврската на секој министерство и во секој област да се донеси свој закон во рамки на генералниот закон кој што постои, и мислам дека овај тренд кој што на почести контроли и поефикасна работа ќе го зајакнеме и во иднина. Да споменавте вие пандемијата, на краток рок ви заврши работа, не вам, туку на човештото, го отвори небото, е, прочита последна информација, за прв пат по долги години врвовите на Хималај се гледаат јасно, чисто. Мерните станици никој не ги споменува, меѓутоа, веројатно, е многу чисто во Македонија последните две недели, во светот исто така. Да, извинете. Тоа е краткорочниот ефект. Меѓутоа и вие споменавте, како ќе се направи тој баланс која на сметка на економијата која што сега во овие две-три недели, месец дена замира, имаме рецесија веќе,
падот на обштественниот производ за секаде во светот ќе биде драматичен. Тогаш нема многу во наредниот период да се мисли на екологија. Повеќе на рестартирање на тие производствени капацитети, загадувањето, не верувам дека некој ќе го третира сериозно. Апсолутно, тоа е темата која што пред некој ден, еден вебинер меѓународен учествував, експертите во оваа област се загрижени токму тоа вие што го кажавте. Цената на фосилните горива е многу ефтина сега, е падната, и не само во светот, во Европа, кога имате премиерот на Полска, кој што вика дека вложувањата во климатските промени сега ќе бидат луксус. Туку треба парите да се дадат исклучиво за справување со пандемијата од COVID-19, и затоа има една тенденција да се приклучи на економскиот развој и на заштитата на здравјето и заштитата на животната среда или климатските промени. Фосилните горива се многу поевтини, индустриализацијата или економскиот раст ќе се полесно би се постигнал со вложувањата, со она што го има, а не со нови вложувања во обновливите изворови. И таа загриженост постои, и затоа ќе биде многу тешко, и затоа викам, ние, имајќи го тоа во предвид, а тргнав не во еден правец на just transition, на декарбонизација со осломе, и, например, мораме да го задржиме тој правец и мораме дел од средствата кои што се собират, се разбира, здравијето е најважно, но и здравијето од животната средина, од заштитата и од климатските промени да не се одложи. И тоа ќе биде навистина предизвик на сите влади, не само на нашата. Ни покажа практично карантинот за намалувањето на некои емисии, и нема поинакво правец, мислам, да зафати светот во справување со климатските промени, освен овој карантин правец кој што постои во овој момент, бидејќи очигледно дава резултат. Зборувам од компанијски аспект. Толку глупи политичарите во светот, да не го сватат тоа како некаква предност, среќа во несреќа, да го толкуваат како враќање или шамар, шлаканица од природата поради несоодветното и несовесно однесување на човештвото ова со пандемијата, тоа атиџе од медена земја, како велеше, половина треба да вратиш секојаш за да има баланс, и дека ова ќе го со пандемијата ќе го протолкуваат и ќе го искористат како преодна точка да се посветат што повеќе на заштита на природата, на користење, ставање во потреба на материјали, енергија кои што се обновливи. Макрадули, за крај само, како побирува... Само кризите може да предизвикат реална промена, и оваа криза ќе предизвика реална промена во справувањето и со климатските промени и со заштитата на животна средина. Сум свезан за тоа. Само за крај, како помирува Макрадули со ова вандарна состојба со коронавирусот, како поминува Министерството, дома како сте, и дали фирмите, компаниите кои што се, знам дека тоа работа на Министерството за економија, меѓутоа и вие се грижите, комуницирате за тоа, компаниите кои се поврзани со вас, концесии, рудници и други еколошки параметри, како функционираат сега? Работат, барат, мерки, имаат поплаки, каква е таму состојбата? Па работат, се работи по електронски пат. Доста од системите може да се завршат по електронски пат. Оно што доаѓа како финално, како подпис, увид во некои детални урбанистички планови, се оди на работа, се разбира, за да може да продолжи градењето на некои објекти, да речеме, траса за гасоводот, не се прекинуваат тие активности, инвестиции баш за обновливи извори. Пред некој ден детален урбанистички план во една општина се подпиша. Така да, си течат активностите, електронскиот начин на работа, за кој што преферирам многу одамна јас, си наоѓа своја место, има позитивно искуство, и верувам дека ќе се навикнеме сите на тоа. И таа транспарентност и тој електронски начин практично е најдобар начин за борба и со корупцијата. Точно се знае за колку дена сте се пријавиле, за колку дена сте го добили одговорот, дали тој има некој лично влијание од страна на некој вработен или не, и поинаква е, апсолутно е поинаква ситуацијата. Се разбира, реков, секојаш може да биде подобро, но
еве, борбата трае, продолжува и мислам дека ова искуство ќе навистина ќе донесе плюс реални промени кај нас. Каква е состојбата во, реков, компаниите? Има ли представки од нив, комуницирате ли? Што бара? Реков, јас дадов примери неколку кои што интервени, мислам, се аплицирале за некои активности, тие се добиваат дозволите, си течат, постојат и увид на терен. Да бараат мерки нешто во рамките на овие мерки за справување со економските последици од пандемијата. Е па тоа ќе биде во рамки на глобалните мерки, верувам дека некои компании кои што и се активниат се, да речем, од областта на обновливите извори, ќе можат да користат и бенефиции од државата. Парадокс. Новинарски истражувачки приказни.